Topli pozdrav od srceta na Skopje ili Saratovskopska čaršija od Buši Resort, kada što danas imam jedno prekrasno intervju sa jedno mlado, uspešno, talentirano momče, ubavo i pametno iz Wondergarden pejač. Već je izvesno vrijeme na relacija Skopje-Zagreb, zaradi toga što potpiše dogovor sa hrvatska da produkcija Hit Records, koja što se griži za njegovata regionalna karijera. Javnost toga zapozna priko učistvojte na talent show to X Factor. David Temeljkov je bio naš gostin. Ako ne sme na more ili pak na jezero, solucija na odjeme vo spa centar. Tako da na kraju da mi sjeća na David kemu priuštime jedno spa i relaksiranje vo Buši spa i wellness centar. Život su sil započnova sega, kako što rekao, so mlado talentirano uspešno momče David Temeljkov. Čimi, kako treba da izgleda dobro oblečen maš. Na prvom mjestu bi je izdvojila Kate Blanchett. Jedan čekor nas ne deli. Kako pati sam zaplakal koga kje sam slušnjal loš ili pogreden zbor za mojte. Zaljuben li je David? U sjedom momentu da ga ne se pojavi ta Gordon. Nije lušo da imate nekoja varijanta na interesan šešir. I očite ne možeš da si ih smeniš. Blonda salad, Chiara Ferragni. На прво место има исклучително добар стил. Риба. Доколку ја работиш работата што ја сакаш, нема да работиш ни еден ден во животот. Корените и љубовта кон парчињата, облека и дотерувањето датираат уште од многу мале. Природни жени, сакам девојки кои можат да те освојат свет со една насмевка. Давите Мелко во Живот со стил, ти благодарам што одбои време во овие летни денови за гостување во Живот со стил и морам да ти го пофалам на самиот почеток твојот стилно облекување. Давите Мелко во Живот со стил, добре дојде. Ти благодарам Елена на поканата. Можам единствено да ти кажам дека ми е чест и задоволство што сум гостин токму во твојата емисија. Како си литава, Давид? Одличен. Фала му на господа. Одличен. Ке имаме убави прашања и за тоа што го работиш и кој е Давид Темелков од близко за публиката на Живот со стил. Како што кажам на самиот почеток, добро си стилизиран, па кажи ми како треба да изгледа добро облечен маж според тебе? Кога веќе сме во контекст на муабето дека фино изгледаш вака средено? Како треба да изгледа? Па треба да изгледа прикладно, но сепак да се чувствува пријатно во она што го носи и да ужива во облеката. А Давид, ке се лоцираме во секоја емисија, сме на различна локација. Овој пат се враќаме кај нашите стари пријатели Буши Ресортот или во Срцето на Скопје. За прв пат претпоставувам дека си овде во овој ресорт. Ке имаме едно фино дружење, ке така нам наручече на некоја салатка, на кафенце, па на крај ке превентивно ќе делуваме, нели, и ќе се заштитиме од сонцето во спа центар малку да уживаме. Одлично, може. Ајде, одима. Може. Еден чекор нас не дели, да се сруши овој свет. Нова сол за кода вели. Едно фино дружење со Давид Темелков во Живот со стил во Буши Ресорт Спа и Велнес Центар. Предходно се договоривме дека ќе уживаме во македонската храна, поточно на што го нуди нели куќата овде. Обично кажи ми кога доаѓаат гости твои од страна, што им препорачуваш како македонски специјалитет, македонско јадење, Давид? Па претежно ми се гостите од Хрватска во последно време зборувам и најчесто им ги препорачувам оние најтрадиционални македонски јадења како граше на тавче, полните пиперки, селско месо и така натака. Така да се трудиме каде додиме, во кој ресторан да бидеме, да јадеме претежно македонска традиционална храна.
Ние сме на здрав режим на исхрана, затоа што знаеме да вежбаме во ист фитнес центар пред некоје време. Ке може да си порачаме храна? Бидејќи често ја спомнуваме Хрватска, можеме да јадеме нешто медитеранско, што морско. Да го почувствуваме мирисот на морето овде во Стара Чаршија, супер. Ја сакам талјатили, може покрив баклавите и кебапчињата. Да. Ти веројатно сакаш риба нешто. Може. Може, јас би риба. Ќе кажам пред јавността дека со Дамите Мелков се знаеме од многу одамна, пред да ти се случи X Factor, вежбавме во еден ист фитнес центар и секогаш беше таму супер атмосфера, музичка си подпебнуваше дур вежбаше Давид. Чекаше ли да ти се случи X Factor за да бидеш она што си денес? Очигледно така и требало да биде. Долго време си размислував на кој начин би почнал да го правам тоа што денеска го правам и тоа што би требало да го правам и ето тоа било начинот. Добро. Ајде навратиме претходно на почетоците. Од кога почна да... Кој го откри твојот талент за пеење, Давид? Најпрвен. Мојот музички талент го открија луѓето од Златно Славиќе. Морам да ги призна, морам да ги поздравам во овој момент, бидејќи главни кривци се маестро Александар Джамбазов и господинот Бобан Јосифовски, кој е главен организатор на детскиот фестивал Златно Славиќе. Се случи, мислам дека имав десетина годинки, кога бев на одмор во детското одморалиште Славиќе, каде морам да признам дека ги поминав најбавите детски денови, најбавите детски одмори, да кажам, ми беа токму таму, со дечињата од Златно Славиќе. И таму имаше организирано некој надпревар. Некој надпревар, така наречен Златен глас, каде што повторно случајно бев благодарен. Случајно бев пријавен и победив на тоа. На тој надпревар, така да господинот Бобан ми рече дојди, те покануваме да бидеш гостин на аудицијата на Златно Славиќе. Но се до моментот дојка не се појави таа, Гордан. А ја видов, ништо, ама баш ништо не ги појаде, нито од рака, нито од нога. Прв, да кажам, го откри и го потврди мојот талент токму маестро Джамбазов. Огромен поздрав. Огромен поздрав до него. Меѓутоа, Балканска слава или регионална слава доби со популярноста во учеството на талент шоуто X Factor. Како е со колегите од Македонија, од X Factor, со Данијел Хемаковски, Боби Мојзовски, дали има дружба? Па да, кога настапуваме негде на исто место заедно, секогаш имаме коректен однос, така да, да, постои еден пријатен однос. Давид, многу пејачи сонуваат за да направат да снимаат песна која што ќе остане да се слуша и заднев. Во кој правец одат твоите амбиции? Да ништо не остане на една или на две песни. Значи, ќе бидам искрен, амбициите ми се минимум неколку албуми во мојата музичка историја, бидејќи сакам да направам нешто што навистина ќе остане, што на овие генерации, на оние кои следат, ќе им биде еден пример за квалитет, бидејќи не сакам да бидам од оние кои ќе се појават, ќе заработат и ќе се заминат. Бидејќи се под публиката не е начин за заработка, тоа се луѓе. Луѓе кои верно те следат и те слушаат и тргнувајќи од себе. Јас знам кога сум бил малечок и кога сум имал свои идоли и луѓе кои сум ги сакал, кои сум сакал да ги слушам, да ги следам. Знам колку верно и колку пати сум заплакал кога ќе сум слушнал лош или погорден збор за моите репери и идоли, така да ќе се потрудам да оставам еден добар пример за следните генерации, да им оставам многу музика. А твојот репер и ден денес е кој? Многу пејачи. Ќе го ставам прв Паваротти. Човек кој секогаш е насмеан, човек кој секогаш е
позитивен без разлика како се чувствува, без разлика. Значи, во неговите очи се гледа дека го работи тоа што го сака. Тој има една многу убава изрека, вели: доколку ја работиш работата што ја сакаш, нема да работиш ни еден ден во животот. Така ни е нам денес. Токму така. Давид, на чека вкусна храна овде, како што рековме, по срцето на Скопје или во Старата Чаршија, со поглед на море, или мало шега, или медитеранска храна, умешно е готвено. А следен пат, јас ке носе врено на кебапчиња. Чим се во Чаршија, кебапчиња и баклава не смеме да пропуштиме. Ето така. Ајде да пуцаме, ке направиме мала пауза со Давид Емелко во Живот со стил. И само знај, ја дишем за нас. Певам на саблаз, да сам твој, теби припадам. И знај, ја живим за нас, и певам на глас. Хидратацијата е секогаш важна, особено во текот на летото. Поради заселеното потење, на телото му се потребни течности кои ќе го надоместуваат изгубеното. Водата е пијало кој најдобро хидрира, но некоја храна е подобра и од самата вода, бидејќи помага во одржувањето на соодветната рамнотежа на електролити и ја овозможува правилно функционирање на организмот. Секоја клетка во телото се состои од вода и на секоја од нив е потребна вода за правилно извршување на функциите. Ова е храна која ќе ви овозможи добра хидратација на вашето тело. Красавици, затоа што содржат висок процент на вода, но и на витамин С. 100 грама красавици содржат само 16 калории, што ги прави одличен избор за жишките летни денови, бидејќи освежуваат и даваат хранливи материи. Доматите го содржат токму оно што ви е потребно – вода и влакна. Исто така, тие се одличен избор на антиоксиданси, кои би помагаат во намалувањето на оштетувањето на кожата за време на изложување на УВ зраци. И за крај, тиквичките, затоа што содржат 95% вода и се најдобрата храна кога станува збор за хидратација. Тие исто така содржат малку калории, многу диетални влакна и се одличен извор на фолна киселина, витамин А и витамин С. Уживајќи во извонредната локација во срцето на градот, античка и најпознатата атракција Стара Чаршија, ке го најдете и Буши Ресорт и Спа. Хотелот со 5 суперијор звезди во Скопје се наоѓа веднаш до најпознатите атракции во градот, како Стара Чаршија, Мустава Пашина Джамија, Националниот музеј и на само неколку чекори од главните амбасади, државни институции и бизнис центри. Совршен за бизнис и за одмор, Буши Ресорт и Спа нуди највисоко ниво на елеганција и комфор, во комбинација со традиционални елементи со завеќи пријатен амбиент во кој што ќе се чувствувате како дома. Опуштете се во стандард еднокреветни спални соби, супериор соби кои се одлекуваат со удобност и современ стил, дуплекси просторни апартмани, луксузно сместување во претседателскиот апартман кој има поглед кон приватната градина со фонтана на влезот од резортот. По долгиот ден, нурнете се во плишаните папучи и плишаната наметка и искусите го најфиниот луксус заедно со индонезијски тај масажа третман кој Буши Спа ги нуди. Во Буши Спа ќе ја почувствувате традицијата на уметноста на релаксација од азиските земји. Разновидните масажи и професионалноста на локалните и интернационалните физиотерапевти од Тајланд и Индонезија го прават центарот единствен во градот. Буши Спа нуди целосни современи третмани. Располага со внатрешен базен, джакузи, фитнес простор, 5 соби за масажа, уредени и опремени за разни третмани. Соба за масажа на стапала, седиште релаксатори, сауна, солена сауна, традиционална турска бања и бар. Буши Ресорт и Спа нуди можност за ручек вечера. Нашиот Стара Чаршија тераса бар и ресторан нуди исклучителна трпеза од медитеранска кујна, со оброци подготвени од нашиот готвач. Добро дојдовте во новата димензија на луксузот. Буши Ресорт и Спа. Давид Емелко во Живот со стил, на самиот почеток, јас во самата најава реков дека си постојана на релација Скопје-Загреб. Па кажи ми, како е да се работи на македонската сцена, а како е на хрватската, можеме ли некаква споредба да направиме? Дали би можел да се направи разлика? Не би сакал да правам разлики помеѓу македонската и хрватската музичка сцена. Можам да бидам благодарен едино што сум таму доста добро прифатен.
можам да кажам дека многу пријатно и неочекувано добро ме прифати хрватската публика пред се, бидејќи со првата песна за неполни месец дена избивме на првите позиции на сите топ листи во Хрватска. Со новата песна «Дишам за нас» се качуваме се погоре и погоре. Минатата недела бевме осмо место. Не знам точно кое место сме оваа недела, но се надевам дека сме веќе на повисоко. Така да, мило ми е, сакам да се работувам со професионалци, со луѓе кои што навистина се знаат работата што радат, така без разлика каде, дали во Хрватска или во Македонија. Како реагираш на нас, поредба иде го нашиот Тоша, новиот македонски Тоша Праевски? Колку тоа ти годи, колку тоа ти одмага или кога како влегов, се носиш со... Кога влегов во просториите на Hit Records, господинот Мирослав Рус, исто така долгогодишен пријател на Тоше, ми каже на работа. Тоа што го носиш, свати го како дар. Од една страна ќе биде твој дар, од друга страна твоје проклество, но ние ќе направиме да биде тоа дар, бидејќи ти очите не можеш да си ги смениш. Насмевката не можеш да ја смениш. Душата не можеш да си ја смениш. Така да, биди тоа што си и дај им време на луѓето. Дај им време на луѓето, бидејќи така е. Со време луѓето те запознаваат. Имаат можност да запознаат дали си вистински или не. Ова е Живот со стил и следниве неколку минути ке ги посветам за модата или ке ги посветам на модата. А со мене во Живот со стил е позната модна македонска блогерка, се повеќе присутни нели македонските модни блогерки во последно време, Емилија Вучиновска со модниот блог Мис Урбан Лайф. Добре дојде во Живот со стил. Инаку си по вокација новинар, вработена во маркетинг агенција, модна блогерка. Прво да кажеме што е, Емилија? Значи, модните блогерки првпат се појавија некаде околу 2009 година и тие се, може да ги наречаме, хероини на уличниот стил, кој што го дигнаа својот глас против униформираноста, која што веќе по долго време ја има диктирано брендовите. И да не речам инспирација за сите жени во светот, како на кој начин да ги комбинирате парчињата облека, а да не изгледате како да сте се облекле по каталог од некој бренд. Е, тука те чекав да ми кажеш, затоа што јас се консултирав со моите пријатели од Бутика Нелу и брендот Богели, како изгледам или како сум стилизирана за прилогот и за емисијата Живот со стил. Одлично, значи морам да признам, парчињата облека се одлични, комбинацијата на сина со, односно лила, со тиркис, ептен одговара. Ти благодарам, Емилија, ти верувам и комплименти за твојот аутфит за денеска за гостување во Живот со стил. Емилија, од кога и од каде потребата или од кога љубовта за парчата облека? Па љубовта кон парчињата облека, односно кон стилизирање и комбинирање на парчиња облека ги влечам уште од многу малечка. Мајка ми во 80-тите собираше, нели како и сите тогашни жени од бившите југословенски простори, купуваше бурда и дома често знаевме заедно да седнеме, да вадиме шнитови и да шиеме заеднички парчиња на облека, што за неа, што за мене, што за сестра ми. Така да корените и љубовта кон парчињата облека и дотерувањето датираат уште од многу малечко. Ке не бидеш од помош, ке смислиме три комбинации, дали тоа ке биде за на работа, дали ке биде за излегување или пак за некоја прослава во Бутика Нел и брендот Богели. Емилија, кога сме кај стилот на облекување, топ 3 светски жени со стил? Па на прво место би ја издвоила Кејт Бланшет. Значи таа е кралица на црвениот тепих и на жена која што има навистина изграден и посебен стил. Рака на срце и прекрасно изгледа, морам да признам. Таа ми е една од омилените актерки и секогаш ја следам. Незиниот стил би го издвоила на прво место. Од моите светски колешки блогерки, мислам дека не можам некоја посебно да издвојам. Би можела неколку да ги набројам. Значи, Блонда Салат, Кјара Ферани на прво место, има исклучително добар стил. Занита, Viva Luxury, односно Анабел Флер,
и уште еден куп други, ајде да не ги редам, кои што на вистина ми се хероини, да, и жени кои што имаат навистина изграден стил и дефинитивно нема утка во ниједна нивна комбинација. На трето место, не знам кого би ставила на трето место, веројатно Гвен Стефани заради исклучителниот стил кој што веќе долго време го практикува. Храбар и одлучен. Да, храбар и одлучен, што би се рекла. Дефинитивно. За некој дневен изглед, односно по кежуал варијанта, дефинитивно би одбрала некоја маичка и лелеави или полежерни панталони. Еве, например, на прв поглед, овие две парчиња совршено се надополнуваат, бидејќи е лето, дефинитивно би ги избрала и оние ајде, марински буи да речам, тегетот во комбинација со бело и златно. Кој никогаш не излегува од мода. Вакви джогинг панталони ги препорачувам за било какви дневни излегувања, затоа што се многу интересно, да, интересно е тоа што може да ги искомбинирате и со сандали, во поспортска варијанта со патики, или пак можете и за вечерни излегувања и на високи подпетици. Бидејќи е лето и не ја препорачувам многу црната боја или за носење преку ден, затоа би одела со некоја ваква светла, односно во овој случај бела маичка, која што ќе не заштити од јакото сонце, доколку вие па и премногу топло, главата секогаш треба нели да ја заштитите убаво, не е лошо да имате некоја варијанта на интересен шешир. Комбинација се одлучив за исцело панталони кои што имаат палацо стил, значи се скратени над глуждовите, не се долги, не се со одветна кројка, кои што имаат од дозгора уште едно парче кое што наликува малку и на фустан, нели? Оваа недела ве носиме во бутик Анел, кој на македонскиот пазар постои две години, лоциран во центарот на Скопје, ексклузивен застапник на брендот Vogeli. Кога мислиме на Vogeli, мислиме на препинатост, стил, елеганција, креативност. Ке ви представиме неколку пустани за различни пригоди. Кога е во прашање изборот на пустан за дневно излегување, треба да се има во предвид дека е важна удобноста, одмереноста, квалитетот на материјалот, внимателен избор на бојата, избор на кројеви кои го следат духот и ритамот на современата жена, незиниот сензибилитет и потреба. Мојот совет е изберете едноставни, интересни и комфорни фустани. Бидете дами, носете Vogeli. Овој пат се одлучив за комбинација на лен со маичка од памук. Моето работно место дозволува да повеќе да експериментирам со мојот стил и да повеќе да експериментирам со комбинациите на парчиња облека, па затоа топло за било кое работно место ги препорачувам ленените панталони. Емилија, за крај твој совет за верната публика на Живот со стил? Значи, најважно од се е да знаете да ги износите парчињата кои што ќе ги облечете и да се чувствувате убаво и удобно во нив. А се друго е менливо, нели? Секој стил, секој тренд кој што доаѓа, доаѓа и си заминува, некои остануваат повеќе, некои си заминуваат многу побрзо, меѓутоа индивидуалноста како еден вид на чувство за мода и чувство за добро направени комбинации секогаш ќе биде ин. Ти благодарам за убавите летни модни совети за публиката на Живот со стил, Емилија. Ти благодарам и на тебе на поканата. Yeah.
Ajde malko odblisko da se zapoznajeme, David, sa tebi ili publikača. Ima li nešto nepoznato što nego zna ili daj, otkrini nešto nepoznato o tebe za javnost? Pa pokraj muzika. Koji se tvojite stranosti, da. Во слободно време, најчесто сакам да гледам некој убав филм, едноставно. Малку ме смирува тоа и ме оттргнува од непотребните размислувања, бидејќи знам доста често да размислам дури и премногу. Сакам да спортувам, го сакам спортот, ги сакам предсеборечките вештини. Се гледа на тебе дека си Голден Танков. Исто така сум фан на бодибилдингот и на фитнесот, бидејќи ете, ми се допаѓа нивната дисциплина, нивната посветеност, бидејќи за да бидеш врвен бодибилдер или фитнес модел, треба да имаш врвна дисциплина, многу цврст карактер, така да некои работи кои што и на мене ми се потребни во светот на музиката. Кратко време и ете се бавев со фитнесот, но да го правев пред се од желба да им покажам на оние кои ја изгубиле самодовербата дека никогаш ништо не е загубено. Бидејќи има многу луѓе кои што имаат проблем со својата тежина, со својот изглед и ја имаат загубено својата самодоверба. Затоа и се посветив едно време на фитнесот да работам токму со такви луѓе, да едноставно им ја вратам вербата во самите себе, да им покажам еден друг поглед кон животот, еден друг пристап дека ништо не е изгубено и дека секој ден е еден нов ден, дека секој ден нуди нови предизвици, нови шанси и дека треба да бидеме спремни на промени, да не се плашиме од промените, бидејќи промените може да бидат и добри. Давид, еден куп обожавателки околу тебе, како реагираш ти на обожавателките? Мирно, се шалам. Мило ми е, мило ми е. Претпоставувам дека инбоксот на Facebook на социјалните мрежи ти е препол. Па да. Мило ми е што имам ете поддршка од доста голем број поддржувачи и поддржувачки. Се трудам на секого да му обрнам внимание и да кога сум слободен знам претежно навечер да го прелистам инбоксот и да враќам на пораките кои ми се испратени во текот на денот. Така да мило ми е што добивам убава поддршка. Наоѓаш ли време на сите да им одговориш на Искрено се трудам, но гледајќи во време, една порака би требала 2-3 минути, доколку се десетина луѓе тоа би одземало половина час. Така да зависи. Зависи кој ден какви обврски ми нуди, но се трудам да постигнам. И кога веќе зборуваме за твојата популярност, особено кај женската популација, каков е твојот емотивен статус? Сигурно се прашуваат девојките. Емотивен статус? Заљубен ли е Давид? Моментално е посветен повеќе на музиката, отошто на својот приватен живот, бидејќи моментално обврските околу албумот не ми дозволуваат да си дозволам некој таков приватен луксус, така да што е за тебе љубов, ајде, доколку велиш дека си посветен на кариерата, не постои љубов? Љубовта спрема музиката, да, меѓутоа љубовта... Ние луѓето сме ограничени со речникот за да можеме да опишеме со зборови што значи љубовта. Бидејќи малку се тие милиони и милиони зборови да опишат што вистинската љубов значи, а јас верувам во вистинска љубов и верувам дека ќе дојде таа правата за мене. Која е твојата совршена жена? Како изгледа или... Дај ми ајде од светските... Пред се сакам природност. Не сакам вештачки жени, сакам природни жени. Сакам девојки кои можат да те освојат со една насмевка. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Elite Deluxe, мешавина од најквалитетните зрна за вистинските гурмани на турско кафе. 25 години со вас.
Елит кафе. За прв пат на Охридската ривиера, ексклузивни цени со 25% попуст, почнувајќи од 1250 евра на рати. Можност за купување преку стамбен кредит од комерцијална банка АДЕС Скопје. Со ротна отплата до 30 години, каматна стапка од 2,9 годишна фиксна за првите 3 години и 6,85% годишна променлива за останатиот период на отплата, без надомест за одобрување на кредит и без трошоци за процена на вредност на хипотека. Здравјето, тоа беше нашата визија од самиот почеток, бидејќи пациентот не е само запизавало, туку имаме сосема поинаков концепт, еден мултидисциплинарен концепт во целото лекување на нашите пациенти. На тој начин формиравме тим кој што поруга специјалисти од областта на ортодонцијата, оралната хирургија, имплантологијата, протетиката и нашиот тим од општи стоматолози кои се грижат за пациентите да целосно бидат згрижени на секој ниво. Традиција од 1928 година. Охридски бисер Филеви. Некои кафиња ги купувате за наградни игри, а некои за уживање. Доколку сакате врвен квалитет и вкус, пробајте го Елит Делукс. Мешавина од најквалитетните зрна за вистинските гурмани на турско кафе. 25 години со вас. Елит кафе. Давид, прилично смирено ми деловаш. Од каде таа смиреност? До карактерот ли е? Па најверојатно да, но секогаш се трудам да бидам смирен без разлика што се случува, бидејќи така најубаво и најреално се доживуваат работите и најубаво се решаваат. Браво. Одејќи надолу во спа центрот на Буши ресортот, полека почнувам и јас да се смирувам. Вежбаш ли нека техника? Како го зачуваш тој мир во себе, Давид? Посетуваш ли спа центри? Ти релаксираат ли? Кај го наоѓаш мирот? Најчесто со пријатели и со домашните дома. Бидејќи најчесто патувам и се задржувам на тие патувања подолго време. Така да секој слободен момент додека сум во Скопје, се трудам да го поминам со најблиските пријатели, во кругот на најблиските роднини. Така да искрено тоа многу ми смирува. Што е со оние благодети од спа центар? Може да те поканам да видиш слободно што имаме внатре? Може. Помиле? Азра е тука до нас. Поздрав, Азра. Давид, ајде тука некаде ќе го завршиме интервјуто со твојот рецепт за среќен и квалитетен живот, кој би бил. Слушайте, и во едно многу... клопатиме една голема благодарност за нашите пријатели. Буши, ти се допаѓан или? Одлично. Морам да признам дека погледот во ресторанот ви е одличен, а храната уште подобра. Милион долари, што би рекле, нели? Буквално така. Одлично. Твојот рецепт, еве, уште еден за среќен и квалитетен живот, кој би бил? Слушајте многу музика, квалитетна музика, сакајте се, почитувајте се и не заборавајте дека вистинската љубов постои.
Thank you.